Прв ден од расправата за ребалансот на буџетот со кој треба да се обезбедат 36,4 милиони евра пари за обештетување на граѓаните чии имоти беа зафатени од поплавите, се работи за човечки судбини. Од нас зависи кога семејствата ќе ги добијат финансиските средства кои им се потребни за санација на штетите. Овој ребаланс е наменски за граѓаните погодени од поплавите, изјави министерот за финансии Кирил Миновски. Со измените и дополнувањата на буџетот на Република Македонија за 2016 година се обезбедуваат дополнителни средства во износ од 2 милиарди 240 милиони денари за постојана резерва за надминување на последиците од настанатата непогода. За опозицијата не е спорно што граѓаните ќе бидат 100% обештетени од државата, туку на кој начин ќе бидат обезбедени паричните средства. Предлагаме во одредени ставки да се скратат вкупно 27 милиони евра со цел да се намали буџетскиот дефицит, а во исто време да се обезбедат пари за обештетување на граѓаните погодени од поплавите. Седницата на Комисијата за финансирање и буџет продолжи со препокување помеѓу власт и опозицијата. Од ВМРО ДПМН порачаа час поскоро да се изгласа ребалансот, бидејќи на оштетените граѓани секоја минута им е драгоцена, а опозицијата да престане да ги манипулира граѓаните. Од СДСМ возвратија дека потребно е да се делува превентивно, за да не се повтори ваква катастрофа. Она што опозицијата сака да го наметне како размислување или што го тврди дека постојат средства кои што треба да се трнат од други проекти и така натаму, мислам дека воопшто не држи вода и дека е чисти политички трик или маркетинг на опозицијата. Зошто? Заради тоа што сите проекти што беа предвидени со буџетот за 2016 година и што се отпочнати како јавни набавки, во моментов при нивното прекинување, добро знаеме сите, предизвикуваат одредени облигаторни дејства и одредени консеквенции и последици. И не можат туку така, тоа е приказка, извинете, за мали деца, во моментов одредени проекти што се започнати да се прекинат, да се направи рез и тие средства да се префрлат од ваму таму. Значи, такви работи ве молам да не манипулираме со граѓаните. 36 милиона евра се, колеги. Дај Боже 30 да стигнат во рацете на оние кои што стварно им треба таа надокнада на штетите кои што настанале. Меѓутоа, 36 милиона од темел се градат 1100 нови домаќинства по 120 квадрати во Република Македонија. Вие треба да им ги поправите пред да дојде зимата и начинот на кој што ова го правите сега со ребаланс на буџетот да се пролонгира, купи ден помини. Можевте да го направивте на повеќе начин. Расправата за ребалансот во Комисијата за финансирање и буџет според Собранискиот деловник може да трае до 10 дена. На пленарна седница пак оваа точка е закажана за 19 септември.